Добро утро, почитувани гледачи. Добре дојдовте во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје. Темата утрово е вртоглавица, симптоми и третман, а на оваа тема разговараме со професор доктор Анита Арсовска, специјалист невролог од Универзитетската клиника за неврологија. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, поздрав до гледачите на Фактор здравје. Да. Доктор Анита, колку е честа вртоглавицата како патологија? Заедно со главоболката можеме да кажеме дека се едни од најчестите проблеми кои ги имаат луѓето? Токму така. Слободно можеме да кажеме дека вртоглавицата е еден од најчестите симптоми покрај главоболката, поради кои луѓето се јавуваат во нашите амбуланти и бараат лекарска помош. Се смета дека вртоглавицата е многу чест симптом, особено кај повозрасната популација, и може да се каже дека женската популација, за жал, повеќе страда во однос на машката популација. Така, не е болест, туку е симптом, состојба. Може така да укажува честопати така, ако често се случува и на некој друг здравствен проблем. Да, може вртоглавицата да биде предизвикана од преку 300 причинители. Некогаш се јавува изолирано како поединечен симптом, меѓутоа некогаш може да биде знак на многу сериозно заболување. И во принцип, кога луѓето ќе се јават на лекар, треба ние како стручни лица да утврдиме дали станува збор за вртоглавица, велиме, од периферно потекло или пак за вртоглавица од централно потекло. Овие што се од периферно потекло се должат на проблеми со центарот за рамнотежа во внатрешното уво. Може да се јави воспаление на слушниот нерв, може да се јави вртоглавица заради промена на положбата на главата или на телото. И овие се најчести поплаки, околу 85% од вртоглавиците се должат на овие проблеми. Меѓутоа, во околу 15% се должат и на посериозни здравствени проблеми, како што се, например, мозочните удари или пак мултипла склероза, болест која што се јавува кај младата адултна популација. И тогаш треба веќе да се превземат по детални диагностички испитувања. Така, да. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, следите на докрај, јавете се, поставете прашање за да добиете совет и препорака. Со професор доктор Анита Арсовска, специјалист невролог од Универзитетската клиника за неврологија, зборуваме за вртоглавицата. Доктор Анита, да, рековте над 300 причини кои што можат да доведат до вртоглавица. Никогаш е краткотрајна, а никогаш трае подолго време, многу почесто. Која треба да не загрижи, кога треба да се обратиме на лекар? Точно така. Значи, постои вртоглавица која што е краткотрајна, меѓутоа има и вртоглавица која што трае многу долго, со денови, па и со недели. Тогаш веќе треба да се загрижиме и да се јавиме на лекар. Тоа пред се зависи од причинителите за вртоглавица кои што веќе и ги споменав на почетокот. Например, може да се јави вртоглавица краткотрајна заради промена на положбата на главата или на телото. И тоа е вообичаено наречена положбена вртоглавица или бенигно позициско вертиго. Така да тогаш треба да внимаваме како се движиме, не треба да се прават нагли движења со вратот, со главата наназад, да се зафрла и слично. Меѓутоа, во одредени случаи може вртоглавицата да биде и подолготрајна, на пример ќе ја спомена Мениеровата болест, која што се јавува заради проблеми со микроциркулацијата во внатрешното уво. И оваа Мениерова болест, тука вртоглавицата може да трае повеќе денови. Исто така, пациентите ќе се жалат на мачнина, на гадење, па дури и повраќање. И тука се јавува и намален слух и чувство на шумење или некаков звук во увото го чувствуваат пациентите. Значи, нормално тогаш исто така треба да си се јават на лекар. Понатаму може да се јават и некои посериозни здравствени проблеми. Ке споменам воспаление на вестибуларниот нерв, кога треба тоа исто да се третира, например, со одредени антибиотици.
тумор на слушниот нерв исто така, тогаш исто така пациентите ќе имаат вртоглавица, меѓутоа може да се јави и нестабилност при одењето и други одредени невролошки симптоми. Треба да се испита, да се јават на лекар, да се направат одредени неуроимиџинг диагностички методи. А долготрајната вртоглавица, кога постои неможност за стоење и за одење, може да се должи и на мозочни удари во задната циркулација, било да се тоа тромботични, односно схемични мозочни удари или па крваречки мозочни удари. Може да се јави во склоп на една демиелинизациона болест, односно мултипла склероза, и тука веќе треба сет на специфични и невролошки инвестигации и соодветни невроимиџинг диагностички методи. Значи некогаш може и треба посериозно да пристапиме на ваквиот проблем доколку обстои во подолго време, а не да мислиме само ми се случи да малку нешто се врти околу мене или чувството, секој различно и субјективно го објаснува. Пред да продолжиме само да го слушнеме прашањето на гледачот. Добро утро, повелете. Добро утро, Виле. Среќен ден. Господ здравје нека дава на сите, па и на нас. Така, ви благодариме. Повелете. Оф, ставно ве гледам и веќе сум ви досадна, ама вртоглавицата мене ме бутна во кревет. Еве сега станав, едва и станав. Ушите ми бучат, ми се врти, ми се лоши, ми се гади. Ме плаши најмногу, бидејќи имам спондилоза дископатија, немам циркулација. Секаде бе, запознаени сте докторката да слушне. И на баев, и на невролог, и на психијатар. Научно сум секоја недела. Сто лекови испив, ја желудникот си го оболев. Ми рекоа дека имам тинитус и од спондилозата и минер. Јас ова чувство го имам пред 30 години, бидејќи на таква работа сум била изложена, исто мајка ми така патеше. И сега што да правам? Пиев так секакви лекови, и по Скопје, и по Куманово, бев и на Атлас. Мене ништо не ми помогна. Бидејќи живеам сама, еве сега станав, се завршив работа со сила, да одам лев да си земам, не смеам да излезам надвор. Така, да. Да, ви благодариме за јавувањето. Доволно беше се тоа што ни го кажавте. Ги спомена гледачката. Да, многу состојби, така, во исто време. Да. Токму гледачката одлично го опиша овој огромен проблем со кој што се соочува нашето население. Не само кај нас, туку и во светот. Бидејќи вртоглавицата може да биде придружена и со други симптоми. Тие имаат чувство на една нестабилност, неравнотежа, чувство како да лебдат во просторот, една просторна дезориентација, како да се тетерават напред-назад, лево-десно. И никогаш не е лесно да се излечи овој симптом. Напротив, како што е случај со нашата гледачка, она веќе кажа дека подолго време пие различни лекови и ништо не ѝ помага. И сето тоа може да придонесе за една нервоза, една анксиозност, повлекување во самите себе, една депресивна симптоматологија. Луѓето едноставно се плашат сами да се движат, се плашат да одат, да се ги извршуваат секојдневните обврски, да возат автомобил, се плаша. Значи, исто така вртоглавицата може да предизвика повлекување од социјалниот живот. Едноставно, луѓето не можат самостално да функционираат како предходно. Така да спомена гледачката низа неиспитувања, каже дека има и шум во ушите, уште би советувала, бидејќи не спомна, дека ја испитана циркулацијата. Може да се испита на неинвазивен начин со помош на колордуплексонографија на вратните жили, значи се гледат каротидни вертебрални артерии, или пак на инвазивен начин може да се направи КТ ангиографија, со што ќе се види дали случајно постои проблем во смисол на стеснување на крвните садови или пак други морфолошки аномалии, кои што исто така
може да предизвикаат шум во ушите и вртоглавица. Овие симптоми ги спомена гледачката. Така, во исто време може да се случи така и вртоглавицата, и зоењето во ушите и ред други, така придружни симптоми кои што може, се манифестира. Може, да, апсолутно, да. Може да биде изолиран симптом, меѓутоа може да има и други пропратни симптоми кои што ќе не наведат да ние препорачаме низа на испитувања со цел да ја утврдиме точната причина. Некогаш причините се испреплетени. Некој пати не може точно да се утврди што е проблемот и затоа се потребни чисти контроли. Затоа тоа што и лековите не делуваат на сите исто. Во иднина, може би не е тема сега да споменам, ке се оди на персонализирана медицина, кога ќе се направи еден генетски профил на секоја индивидуа, па ќе се види дали лекот ќе делува или нема да делува. Не сме сите исти, сите лекови да. Не ни делуваат еднакво на сите. Така, да. Да ги слушнеме и следните прашања, односно прашањата на следните двајца гледачи. Добро утро, повелете. Дали сум јас? Да, вие сте во програма, повелете. Добро утро. Добро утро. Поздрав до водителката, до докторката, до телевизијата. Ви благодариме. Имам едно прашање поврзано со состојбата на мојата сопруга. Таа е со мултиплекс склероза. Истите проблеми што ги спомнува сега докторката, што ги опишувате и таа ги има. Да кажам само дека таа ја ќе прима терапија бетаферон и некои витамини чудо што ја се пропишени, али во врска со вртоглавицата баш нешто не ја помага, а да ви кажам, дори жално е да се гледа веќе во последно време како по секој ден ја боли глава, ја се врти, има слаба со рамнотежа и така натаму. Да исто кажам, а сум на своја терапија рака беше пошла да прима дорета, па јас на клеветика и нејната докторка па ја скара, па сега не прима, али од неа и беше подобро. Стварно не знаеме што да правиме. Тоа се лекарства, например, што предизвикуваат зависност, а не треба да ги прима, не треба да ги... А само тоа и помагаше до сега, барем се што сме примани. Борет, да, треба дополнително да прашате, доктор Анита, или доволно е ова? Доволно е. Доволно ви благодариме за јавувањето. Јас споменав мултиплата склероза како една од сериозните причини за настанок на вртоглавица. Гледачот спомна дека сопругата се третира со имуномодулаторна терапија, која што предпоставувам заради природата на болеста и типот на болест, односно формата, бидејќи посети неколку форми на мултипла склероза, е препорачена соодветно кај оваа пациентка. За жал, и овие лекови исто така некогаш и не го постигнуваат својот 100% ефект. И тука вртоглавицата веројатно се јавува заради одредени проблеми поради причината на самата болест. Така да дорета ја спомена како лек која што има дејство и врз главоболките кај пациентката, меѓутоа секако лекарот што ја води проценил дали треба или не треба да го прима тој лек, така да најдобро во овој случај е сепак матичниот невролог кој што си ја води пациентката и ја познава нејзината болест, природата на болеста и текот на болеста и како таа реагира на различна терапија, повторно да се се јават на преглед. За да го одберат во секој случај нели најдоброто кое што би имало ефект. Добро утро и за следниот гледач, повелете. Биле, се извинувам, не можев да се докажам на докторката. Најмногу што се плашам, пијев бетасер, сега го укина бетасертот, пијам урутал, ама немам ништо. Штом ќе го испијам и пијам овие за мозок. Ајде. За подхранување на мозок некој лекови? Да, за подхранување. Добро, добро. Било-бил. Така? Бил. Да, да. Кога ќе ги испијам, јас што повеќе ќе осетам бучава, дали ми ја убрзува циркулацијата, и отеднаш, ко гледам телевизија и како некако лошо ќе се завртам, мене ме удира во неколку точки во мозокот и се се плашам да нема некој удар. А имам испитано на компјутер, ми рекоа дека слаба циркулација е, правев доплер, ми рекоа исто дека слаба циркулација, али со тие удари не можам, ја само на десна страна спијам, на грб и на лева страна ке се онесвестам. Така, направени се значи и дополнителни исследувања, така? Во прилог дека станува збор за комбинирана
причина за појавата на вртоглавица, бидејќи има и слаба циркулација, спомена дека има и спондилоза на вратниот дел од рбетот, спомена предходно Менијерова болест дека има, значи на вистина треба еден мултидисциплинарен пристап во третманот на гледачката, на оваа пациентка, со цел да се подобри циркулацијата, да се подобри функцијата на центрите кои што се одговорни за вртоглавица. Но исто така, необходни се и контролни прегледи со цел да се види ефектот. Спомена дел од лековите кои што се применуваат, има и други. Постои комбинирана терапија која што делува и кај централното и кај периферното вертиго, која што се пие во период од, например, 3 до 4 недели. Така да не е лошо повторно да се јави на преглед. Имаме ни амбуланти, имаме мој термин, сите работиме на неврологија или било каде, каде што постои невролошка служба, за да се едноставно препорачаат и некои други лекови, бидејќи знаете, медицината оди напред и излегуваат нови и нови лекарства со цел да им помогнеме на нашите пациенти. Така, и секогаш велиме, ако нешто то што како терапија го прима пациентот, некогаш не дава никакви резултати, така, точно, се пробува нешто друго, и ако рече гледачката, и испитување направени, и причинителите, така, веќе се знаат, да, откриени, треба само целно терапијата, најверојатно добро да, да се погоди. Вртоглавицата никогаш прави да не можете да станете и од кревет, така? Да, токму така. Особено при положба одредена на главата, на вратот или на тело. Тој ве спомена и гледачката, пак ја спомена, дека може само на една страна, страна, бидејќи ако се сврти на друга страна, тој предизвикува вртоглавица и не може дури ни да стане од кревет. Така да треба да се внимава тука, сите пациенти се знаат дека може да постојат одредени провоцирачки фактори кои што ќе им ја засилат вртоглавицата во еден момент, па тие ќе се чувствуваат како да лебдат, може и да паднат. Значи, ќе споменам дека значи на возрастната група над 65 години преку 25% од падовите кои што се во оваа возрастна група се должат токму на вртоглавица. Се смета дека околу 40% од севкупното население страда од вртоглавица. Така да, навистина, еден чест симптом со кој што се соочуваме секојдневно. Така, во еден момент ја изгубиле рамнотежата, така? Посебно кај постарите и повозрастните, па нели падот, скршениците се тоа од кое што најмногу се плашиме кај таа повозрастна. Да, дополнителни компликации кои што можат да настанат, особено кај повозрастната популација, често пати може и да паднат, па да скршат колк, рака, нога, и тоа дополнително прави одредени компликации. Така, да. Вртоглавица и мигрена? Вртоглавица и мигрена треба многу убаво ова што го спомена Билјана, бидејќи вртоглавица и мигрена е често и асоцирана болест, ке ја споменам вестибуларната мигрена. Еден ентитет на кој што мораме да помислиме, а не секогаш го препознаваме. Зошто е тоа така? Бидејќи мигрената, знаеме дека се работи за една унилатерална, силна, пулсирачка главоболка, претежно е лоцирана во слепочниот дел од главата, ретко може да биде и на двете страни од главата, претежно е, значи, од едната страна на главата, и се има придружни симптоми на гадење, на повраќање, смета светлина, сметаат звуци и слично, кои доживеал мигренска главоболка точно знае за што зборувам. Меѓутоа, овој тип на вестибуларна мигрена може да имаат пациентите симптоми и на вртоглавица, на нестабилност, и не секогаш имаат главоболка истовремено. Така да, кога имаат пациентите вртоглавица, односно вертиго или овие вестибуларни симптоми што ги кажуваме, треба да се посомневаме и на вестибуларна мигрена, да распрашаме дали ве боли главата, колку често, каков е типот на главоболката, каков е интензитетот на главоболката, дали има други придружни симптоми и знаци, заради тоа што ако вертигото е дел од вестибуларната мигрена, тоа што се третира со лекови за мигрена. Значи, третманот едноставно не зависи и успехот од лекувањето,
од точно поставената диагноза. Така, да, и дали сме го нашле причинителот, така, вистинскиот на она што е. Некогаш одиме на лекар заради виртоглавица, па може да излезе дека пациентот има анемија или некакви проблеми со кардиоваскуларното здравје и тука е поврзаноста, а да не сме нели свесни. Да. Да, да, може да се и анемични пациентите и како прв симптом да имаат вртоглавица и тоа ќе се открие со крвна слика и други тестови кои што треба да се направат и други анализи. Може вртоглавицата да се јави во склоп на други заболувања, например хроничната обструктивна белодробна болест, системска болест. Може да се јави кај епилепсија од невролошките болести, ќе ги споменам. Понатаму кај особи кои што се пушачи, значи кај особи кои што многу консумираат кафе, понатаму со неуреден хигиено-диететски режим, доколку премногу сол користат во исхраната, исто така, и тоа може да предизвика вртоглавица и токму заради тоа кај сите особи со вртоглавица се препорачува еден соодветен режим на исхрана. Тука треба да се ограничи внесот на сол во исхраната, бидејќи правени се доста истражувања, видено е дека доколку се редуцира досолувањето на храната и симптомите на вртоглавица исчезнуваат, а да не зборувам или за пушењето и за прекомерното конзумирање на кафе, до 2 до 3 кафиња е протективно, сите знаеме, меѓутоа прекомерното и тоа може да предизвика вртоглавица. И ќе го споменам загадувањето на воздухот и тоа сакам да споменам, бидејќи е поврзано со доста заболувања и не само и со вртоглавица, него и го скратува животот за 15 години. А загадувањето до прва веќе е почнато, веќе е почнато. Во месеците што ни следуваат, да, не знаеме што и како ќе биде. Треба да се заштитуваме, ма колку можеме како поединци нешто да направиме. Па треба да зборуваме за тоа така, и да апелираме да се превземат мерки со цел сите да си го заштитиме нашето здравје. Така. Ќе погледнеме уште еден блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот во студиото и пред да продолжиме всушност веднаш да го слушнеме и прашањето на следниот гледач. Добро утро, повелете. Добро утро, дали се слушаме? Ајде, ќе оставиме простор уште еднаш да се обидете да добиете линија за да можете и да го поставите прашањето. Доктор Анита, во поглед на испитувањата и дијагнозата, кога веќе пациент ќе одлучи дека вртоглавицата му го отежнува секојдневието, често многу се случува, подолго време трае, па доаѓаат на лекар така за да кажат за својот проблем. Какви испитувања се прават? Доаѓаат и кај нас на неврологија, доаѓаат и кај колегите на оториноларингологија, односно во аудиолошкиот центар. И сега зависи, освен прегледот кој што го правиме, соматски и невролошки преглед, во зависност од анамнезата која што ја взимаме кај нашите пациенти, се одлучуваме за каков тип на испитувања ќе направиме. Ако сакаме центарот за рамнотежа да го испитаме, ги упатуваме во аудиолошкиот центар, каде што се врши аудиовестибуларно испитување. Исто така, доколку се посомниваме за централно потекло на вртоглавицата, треба да направиме снимки на мозокот со помош на компјутеризирана томографија на мозокот или пак уште подобро нуклеарна магнетна резонанца. Исто така на вратот треба да се направи снимање на цервикалниот дел од дрбетот со помош на нуклеарна магнетна резонанца. Треба да се испита слушниот нерв, тоа се така наречени аудитивни евоцирани потенцијали кои што ги препорачуваме и споменав исто така да се испита циркулацијата, неинвазивно со доплер, колордуплексонографија на каротидните и на вертебралните артерии или пак на инвазивен начин со помош на КТ ангиографија. Така. И врз основа на тоа ќе се најде причинителот. Главното и основното е да најдеме причината која што ја предизвикува вртоглавицата, за да може потоа истата и да се третира. Само да го слушнеме прашањето на гледачот. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро утро, ве слушаме. Видете, имам ја еден проблем што ми прави веќе 5-6 месеци. Имам вртоглавица со нагон за повраќање.
И не сум стабилен на нозе, не сум сигурен, не можам да се во просторот не се снаоѓам. И тоа трае веќе доста долго време. Што би ми препорачала докторката? Така, некакво испитување, преглед не сте направиле до сега? Па, бев на невролог, бев на психолог, психијатар. Ми дава некои апси на таблети, од кои све ми беше полошо и полошо. Сега закажував за катен во главата. И тоа е до сега. Добро, да, ви благодариме. Добро, значи препорачено е компјутерско снимање на мозокот, тоа е многу битно, бидејќи еве гледачот кажува дека не му делуваат лековите кои што му биле препорачани, така што бидејќи станува збор за долготрајна вртоглавица, советувам тоа снимање да се направи и дополнително да се направи снимање на вратот и на вратните крвни садови. Зошто е важно и на вратот и на вратните крвни садови да се направи испитување? Вратот го снимаме со магнетна резонанца за да видиме дали постојат спондилоартрозни промени или пак дископатија на прешлените, кои што можат исто така да вршат притисок на ребетниот мозок, може да ја компрометираат циркулацијата, која што носи крв, тоа е постериорна или задна циркулација, која што носи крв во задните делови на мозокот, каде што се и овие центри кои што го регулираат нашето движење, односно ја регулираат нашата рамнотежа. И со доплер, односно со испитување на циркулацијата, сакаме да видиме дали има одредени стеснувања или пак зачепувања на крвните садови кои што носат крв во мозокот и на таков начин всушност мозокот не добива доволно крв, хранливи материи и кислород и тие центри не функционираат и така се јавуваат овие симптоми на вртоглавица. Некој пат знае компрометираната циркулација после, например, една несоодветна масажа на вратот да се случи одредена промена на крвниот сад, што се нарекува дисекција, кога се всушност формираат два лумени во самиот крвен сад и имитираат стеснување на крвниот сад, ја компрометираат циркулацијата, меѓутоа почнуваат пациентите да чувствуваат не само болки во вратот и во главата, туку и вртоглавица, и чувствуваат и шум во ушите. Така да, овие не се безазлени симптоми, затоа секој еден пациент треба детално да се испита за да помислиме на сите можни причини кои што довеле до вртоглавица. Така да. Често луѓето знаат да кажат ме фати несвестица, ама... Така опишуваат, најразлични начини на опис се сретнуваме кога ни ги опишуваат своите проблеми, сакајќи не или подобро да ни долуваат што им се случува. Викаат несвестица, меѓутоа всушност они не губат свест. Тоа е сосема друг симптом и друга, да кажеме, симптом на одредени други болести кои што исто така може би се предмет на некоја друг разговор или тема. Опишуваат дека им се врти нешто во главата или пак дека им се врти собата или дека кога одат како да тонат. Имаат чувство и дека предметите пред нив им се движат. Значи, гледаат, мислат дека ќе паднат во секој момент. Најразлични описи ние слушаме во амбулантите кога ги опишуваат пациентите своите тегоби и навистина тогаш треба се да превземаме за да ги испитаме до крај. Така, да, дури има луѓе кои што не можат да се движат доколку не се фатат за нешто, не се подпрат на некого, да има нешто да им помогне за да ги прават чекорите. Да се плашат самите да се движат. Особено повозрастните луѓе се плашат нормално и секогаш треба да има некој со нив да им помогне да барем да ги обават своите секојдневни физиолошки потреби. Така, да. И секогаш кога има ваков проблем, така да се оди на лекар и да се направат сите неопходни испитувања. Третманот ќе зависи во тоа од тоа, нели, кој е причинителот на вртоглавицата. Да, токму така. Ке се речи основната причина, така? Да, зависи од причината, како што споменав. Дали е проблемот од периферно потекло, значи дали е проблемот со центарот за рамнотежа во увото,
или пак станува збор за проблеми на циркулација, проблеми со вратот или пак одредено заболување во централниот нервен систем, односно во мозокот, и всушност ние ги лекуваме тие причинители, но даваме и лекови кои што би требало да ја подобрат самата таа циркулација или микроциркулација во внатрешното уво, да ги намалат и придружните симптоми на мачнина, на гадење, на повраќање, на една неравнотежа. Потребна е психолошка подршка, доколку се пациентите чувствуваат нервозно, депресивно, доколку се повлекуваат самите во себе, секако освен оваа фармаколошка терапија која што ја даваме, препорачуваме и консултација со психолог или евентуално и со психијатар. Го споменав хигиено-диететскиот режим кој што го препорачуваме на нашите пациенти. Не е секогаш лесно, искрено зборувам, да се придржуваме кон препораките. Сите многу добро ги познаваме, верувам. Меѓутоа, не е лесно придржувањето, е особено ке споменам за пушењето на цигари, например. Ја многу ретко познавам луѓе кои што се откажале од пушењето, а е еден фактор на ризик за вртоглавица, еве конкретно денеска зборуваме за тоа. Покачениот крвен притисок претходно можеби не го спомнав, меѓутоа и тој може исто така една хипертензивна криза да биде придружена и со вртоглавица како симптом. Така да мултидисциплинарен пристап во секој случај препорачуваме. И без оглед дали ќе биде упатен пациентот прво на невролог или прво на лекар по уво, нос и грло, така? Ке се востанови првично за што е, па после може да се препрати и на друго за дополнителни доиследувања. Па претежно не се и заеднички пациенти, и заеднички, така да. Или ние ги препраќаме на колегите од ОРЛ, или тие нам не ги препраќаат пациентите, со цел да најдеме заеднички јазик за третманот. Така. Да го слушнеме прашањето и наследниот гледач. Добро утро, повелете. Да, само ќе го намалите тонот на телевизорот за да можеме убаво да ве слушнеме. Така, и повелете со прашањето. Да, нешто се прекинува, не успеваме убаво да ве слушнеме. Ќе се обидете ли уште еднаш? Дали сега се слушаме? Очигледно имаме проблем со линијата. Ајде, ќе ве замолам уште еднаш да се обидете одново да завртите на телефонскиот број, кој што многу добро сите наши гледачи веќе го знаат, за да можете да го поставите прашањето за проблемот кој што во моментов го имате. Доктор Анита, компликација од вртоглавица нетретирана, нелекувана или пак занемарена, така би биле многубројни, предпоставувам, и најчесто оно што и во текот на разговорот го споменувавте од време на време. Да, споменав дека вртоглавицата треба да се диагностицира и да се лекува, бидејќи нелекуваната, особено ако е централно потекло, може навистина да има значени и тешки компликации, особено на пример ако се работи за мозочен удар кој што е непрепознаен, или пак мултипла склероза која што е непрепознаена. Тие болести имаат прогресивен тек и може да се јават и други невролошки симптоми и знаци, со што навистина сериозно се нарушува здравјето на пациентите. Поради тоа, и го споменав и од периферното вертиго, компликациите ги споменав во смисол на една социјална изолација, една анксиозност, депресивност, страф од падови и слично, па и самите падови се една компликација, најчест, значи, фактор на ризик за падови кај возрастната популација. И заради тоа се апелира на времена диагностика и адекватен третман. Така. Ви благодарам за гостувањето. Само во една реченица да споменеме, рековте дека е се повеќе и поголем бројот на мозочни удари во последниот период. Да, препораката особено, до да, за мозочните гледачи удари, препораката исто апелирам на превенција. На превенција на модифицирачките фактори на ризик, и тие ни се на сите нам добро познати, а ќе ја споменам хипертензијата или покачениот крвен притисок како најчест, било да се работи за исхемичен или пак за хеморагичен мозочен удар. Понатаму ќе споменам вредностите на маснотии во крвта, вредностите на шекерот во крвта,
кардиоваскуларните заболувања, заболувањето на крвните садови, сето тоа може да се лекува, бидејќи докажано е дека преку 90% од мозочните удари може да се превенира доколку се делува на овие модифицирачки фактори на ризик. Така, ви благодарам за гостувањето. Благодарам и вам. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24.